Вие сте сериозна политичка партија, па оттаму е и си земам за право да верувам дека имате одговори на ова прашање, а тоа е околу бездомните кучиња. Повеќе децении го тишти Македонецот бездомното куче. Знаеме дека има многу касање, па и многу луѓе па лажат дека се, значи, тоа е една мафија. Како да се реши, како демократи, дали има некаков план околу бездомните кучиња? Прво, морам да кажам што е причината да имаме толку бездомни кучиња. Најголеми виновници се градоначалниците и советниците во општините. Значи, тие треба да го решат проблема, а се разбира и државата тука. Значи, ние имаме држава која што постои како независна 35 години и на 4 години се избираат советите и градоначалникот и никако да го решат. Во нивните програми цело време кажуваат бајки. Ќе ги направиме стационари за кучината, ќе се ги изгрижиме кучината, ќе направиме он. Кучината не се криви. И најголем проблем е што одредена група на луѓе ќе земат куче, го чуваат дома и после го пуштаат на улица. Има одредена друга група кој што, еве, пример, слушам сега од градови, од пример, не е битно кој град, ќе ги донесат во Скопје или Битола, или Тетово. И ќе ги пуштат кучината. Да, као наводно шинтери да се спасат. Значи, имаме се и сешто. Ние, како граѓани, нормално, кога ќе видиш глутница на бездомни кучиња, ќе се плашиш. Еве, јас возам точак или пешки, вчера видов многу убави кучиња, едно пет-шест кучиња, големи беа сите. И нешто трчаа, трчаа по нешто низ улица, во Кисела Вода. Знаеш, гледам вака и се потргнам настрана, ти мораш да пазиш. Не знаеш дали по тебе трчат по друго. Тие не се криви, јас не ја укривувам, јас сакам кучиња, секогаш сум чувал кучиња во живот. Само моментално немам куче. Од причини што доста се движам низ Македонија и нормално низ светот, така да стварно не можам да се грижам за куче. Но јас ги окривам луѓето што ги фрлаат, ги одгледуваат, се множат и, како што кажав, градоначалниците со советниците се тотално неспособни. Ние што предлагаме? Значи, ние предлагаме да немаме ние бездомни кучиња. Значи, прво треба да се контролира наталитетот. Не е само да ги скопиш кучината. Треба да им се донеси закон. Еве, гледам оваа организацијата што е граѓанско здружение Лајка, нуди закон да има кривично да бидат гонети тие што ги фрлат кучината. Ние се сложуваме, поддржуваме таков предлог, но и порано сме мислеле. Зошто ние немаме казни и затворски казни? Знаете ти во Америка, ако тепаш куче или го фрлиш на улица, дека ќе лежиш 2-3 години затвор? Да, но во Америка има Animal Police, во Македонија нема. Да, точно. Е, сега, и точно што го кажа, нека има и полиција, да. Полиција за животни, но јас пак ќе кажам, најважно е да се најде причината, да се спречи, и јас не можам да замислам, као некој што вели европските закони, не знам што, кучиња, бездомници, некој ги вика скитници и така натаму, јас ги викам бездомници, да имаме на улица. Еве, два-три пати ни се случува во Битола, деца од 5, извини, 2-3 години, тие се малечки, дечината, излегле, не е битно, нападнати, искасани. Имавме случај пред две недели, дете искасано, го донесоа во клиниката Мајка Тереза, да. Беше стварно животот во опасност. Сега моментално не знам каква е состојбата. Ќе дознам. Значи, ние не смееме да дозволиме кучината да не напаѓаат, а од друга страна, кучината како кучина, не смееме да дозволиме да не водиме грижа. Значи, една држава, една општина, ако не може да го реши проблемот со кучината, тие се луѓе тотално неспособни да ја водат општината или државата. Еве, ти имаш куче, замисли. Да, да. Замисли сега да имаме кучина по улици, нон-стоп, ама сега ова се глутници веќе. Дали се три, дали 10, дали 20, опасно е. Опасно е. Значи, не смееме, мораме да се грижиме за кучината. Повеќе стационари се разбира да се изградат и мора казни да се воведат. Кривични дела нека лежат по затвори. Му текнало, зел куче, па ако си зел куче, ако сакаш да го оставиш, најди сопственик. Најди, па не сем ти текнало на улица или кучето ти се породило со 10 кучина, ајде фрлај ги негде и нека се множат. Значи, Трајче, само така може и да се води грижа, бидејќи ги сакам кучината, мене ми е жал кога ќе видам некој тепа куче или треба да се расправам што го тепаш, па не гледаш, ова ќе ме каснеше. Глупости. Значи, јас не можам да замислам, јас живеев во Лос Анџелос 30 и нешто години. Па нема кучина по улица, Трајче. Град кој што со преградијата од 20 милиони. Кои кучина, бе, Трајче? Таму кога ќе одиш по улица, Нема пуштено кучето да оди, ќе си го држиш на ременче, се има маска, оти луѓето се плашат. Значи, мора да има некој ред и мир. И ме се почнавме да градиме паркови за кучина, супер, тоа е одлично. Ама не можеш ти да одиш на широк сокак во Битола и тука на Македонија улицата, да пуштиш кучето и тоа сегде се оди, врши нужда и не носиш пластична кеса да го исчистиш и сега луѓе, знаеш како е, некош деца трчаат, тоа ќе му се пушти, не мора ни да каса. Ама ние се плашиме.